Во свечената сала на офицерскиот дом во Битола свечено беше подпишан меморандум за културна соработка меѓу културно-информативниот центар од Битола Македонија и културно-информативниот центар од Подгорица Црнагора во интерес на заедничката соработка и организирање на културни манифестации меѓу двата града. Меморандумот беше подпишан од страна на директорките на актуелните институции Лили Бошевска и Снежана Бурзан Вуксанович. Многу сме среќни и задоволни бидејќи нивното многогодишно искуство, ова институција постои веќе 55 години, на некој начин ќе го сподели со нас, која институција која што постои скоро една година, и ќе можеме на тој начин да ги подобриме, односно да ги продлабочиме и онака добрите пријателски односи помеѓу Република Македонија и Република Црна Гора. За да биде соработката уште по повеличествена и оправдана, да речем, од сите сегменти, од сите учесници во ова културна соработка, ја имаме целосната поддршка од Обштина Битола. Разговаравме за сите потенцијални можности, каде, како ќе соработуваме, да не биде ова само соработка ставена на хартија, туку тоа да биде на плодна, жива соработка, која што ќе значи размена на уметници во двете насоки, размена на идеи, културни настани и се тоа што значи добробит за двата народи. Веома се радуемо будуќој сарадњи со културно-информативним центром из Битоле. Многу се радуваме на идната соработка со културно-информативниот центар од Битола. Една мала делегација од Подгорица сме овде веќе два дена. Одлично се чувствуваме. Ја чувствуваме енергијата на градот на клавирите, на градот на љубовта, на градот на уметноста, градот на амбасадорите, конзулите. Се се чувствува во воздухот и верувам дека уметниците кои ќе доаѓаат од Подгорица и другите црногорски градови тука, во овај величествен храм на културата, ќе почувствуваат таа енергија и ќе разменат со вашата публика емоции, што е цел на уметноста. На средбата присуствува амбасадорката на Црнагора Марија Петрович, конзулот на Црнагора Милорад Андријашевиќ, како и председателката на Советот на Општина Битола Габриела Илиевска и заменик градоначалникот Бојан Бојковски. Црна Гора и Северна Македонија имају заиста пријателски односи. Големо задоволство е што сум во Битола по овај повод. Двете земји имаат пријателски односи, развиени на сите нивоа, без отворени прашања. Граѓаните се поврзани меѓу себе. Постои тоа пријателство и блискост меѓу нашите граѓани. Токму тоа пријателство, наша цел е да го развиваме, не само на политичка и економска основа, туку и на најважното културното ниво. Големо е задоволството да бидам денес тука и да бидам сведок на ова подпишување, на овај меморандум меѓу двата културни центри, кој представува одскочна даска за идно поврзување на уметниците и пријателите. Нашата главна задача, моја како почесен конзул на Црна Гора во Република Северна Македонија, е воспоставување на културна и економска соработка. Можам да се пофалам дека на културна соработка сме доста подобри и ова е еден од тие значени настани денес што се дешаваат. Значи, на мал подпишуваме спогодба помеѓу културно-информативен центар од Подгорица и културно-информативен центар од Битола. Со тоа сакам да кажам дека нема да останиме нова, него дека ќе ја продлабочиме соработката, веќе имаме договорено неколку проекти, кои што се надевам дека за брзо време ќе ги оствариме и ќе ги реализираме. Драго ми е да... Мило ми е, јас како иницијатор на овој меморандум ги спојив овие луѓе и во тоа успеавме да оствариме соработка. Ќе почнеме соработка, ќе ги поврземе уметниците. Сакам да се заблагодарам на директорката на овој културен центар и на тој начин ќе почнеме една соработка за да ги поврземе нашите уметници. Драго ми е што јас бев иницијатор на тоа што ги поврзува двете културни институции од две држави. Со овај свечен чин, културно-информативниот центар од Битола ги продолжува активностите на полето на меѓународната соработка, што е од исклучителна важност за идните културни релации со земјите од регионот и светот.